мировно образование, обуки кои беа необходни да се досензибилизираат, тие беа мотивирани да работат со децата, за да ги изведуваат практично работилниците со децата и нивно вклучување да градиме активни граѓани во креирање на заеднички вредности, вредности кои младите ќе ги сплотат, ќе препознаваат наследство, ќе реагираат на наследство и ќе го менаджираат наследството, односно ќе го трансформираат на ненасилна разработка на конфликти. Тие се подготвени, спремни и ја морам да кажам дека имаме една навистина сериозна групација на посветени професори во гимназијата кои не само што се едуцирани, туку преземаат активности кои веќе се предпознатливи и ние се гордееме со нив. А во следната фаза планираме да работиме на застапување и лобирање во наредниот период да што повеќе мировното образование биде вградено како содржина во предметите што наставниците ги предаваат, а крајна цел ќе биде во најдобар интерес на децата, ако успееме да го убедиме Министерството за образование и наука преку Бирото за развој на образованието, дека мировното образование е битно да биде воведено како задолжителен предмет каде што децата ќе можат да работат на него. И тоа е последна цел, мислам крајна цел, но во меѓувреме велам содржините за мировно образование преку курикулумите, преку програмите кои ги изведуваат наставниците со нивните ученици, е сосема доволно да почнеме поотворено и погласно да говориме за важноста на мировното образование во воспитанието дома, но и во воспитанието и образованието на училиште. Во кои други градови го реализирате овој проект, господине Змијан? Велес, Гостивар, Дебар, Скопје. А што се однесува до програмата за рандетски развој, каде што е вклучена Брешија, а каде што имаме исто така наречен прирачник, каде што воспитувачите работат со децата, со едни специјални кукли, каде што децата можат отворено да се доверат на своите воспитувачи за се што им се случува во градинката и во семејството, да може рано да ги превенираат конфликтите, да ги прифаќаат различностите, самите кукли се со различни имиња. Работиме во Дебар, во Вевчани, во Струга, во Скопје, во Струмица и уште неколку други градови во Македонија. Кога говориме за раниот детски развој, во Дебар, во Обштинава, има една паралелка отворена во село Могорче, е тоа? Да. При Брешија. И ефектите се навестина одлични. Има една во Центар Жупа, исто така. Значи, во ова насока, во нашиот регион, ја постигнувате целта со овој проект. Па Дебар е карактеристичен за нас затоа што го забележуваме, јас не сакам да го употребам зборот соживот, туку заеднички живот. Граѓаните си веруваат едни на други, имаат доверба едни во други, градат заедништво и ја би рекол тоа е многу добра стартна основа да биде понудено како пример и на другите градови каде што има повеќе етнички заедници кои живеат заедно, не едни покрај други, туку заедно едни со други. И навистина денеска бев импресиониран од настанот во Домот на културата. До нас беа и психологот и еден од професорите во Могорче. Покрај тимот на мировно образование и јас кој направи исто така еден мал вовет за важноста на мировното образование и важноста на публикацијата која ја промовиравме, беа и два детски правобранители, што исто така ме импресионираше како гимназијата функционира и со каква посветеност работи гимназијата во градење на мирот и во спроведување на активности поврзани со мировното образование како дел од програмата на првата детска амбасада. Така, драги бидејќи, навлеговме во ова активност што денеска ја имавте во Дебар. Ве молам, станува збор за промовирање на назначена публикација. Прирачник, но повеќе публикација него прирачник, бидејќи има одредени разлики во таа димензија. Што беше целта? Знаете, кога први благодарам многу на големата иницијатива од работниот тим на мировно образование кој ја понудија оваа публикација да ја отпечатиме во рамките на програмата на мировно образование, но пред тоа да се случи кога транзитираа мигрантите покрај улиците, кога се уште
сегашната што беше бегалска. Да, бегалската криза, да. Кога поминува, да, покрај пругите, покрај, да, улиците, ние се сеќавам, дававме уште на почетокот апел дека државата мора да се мобилизира, да го регулира законот за азил, да, да им обезбеди сигурен транзит, да, безбедност и никако да не транзитира децата без старател или родител. Да. И бевме и во Демиркапија, и во Гевгелија, и во Велес, и извршивме голем притисок на почитување на овој закон. И почна да се организира системот и тие да транзитираат на поорганизиран начин, да не се доведат во ситуација да бидат ограбувани, напаѓани, некој на нивна сметка да профитира. Почетокот на оваа година бевме во Гевгелија исто така да направиме увид. Однесовме символично и преку мировната програма, и преку донација од граѓани хуманитарна помош. Стапивме во контакт со СОС Детско село, склучивме меморандум за соработка, побаравме од Центарот за управување со кризи да нашите колеги од Првата детска амбасада во Светот Мигеши влезат во транзитниот центар во Табановце. Ја добивме дозволата, влеговме внатре и кога се соочивме со сликата која ја видовме на меѓупросторот меѓу Македонија и Србија, каде што беа децата изложени на едни нехумани човечки услови, реагиравме неколку пати на тоа дека таму не треба да бидат сместени во импровизирани шатори, во едни дехуманизирани услови. И морам да кажам, недела дена после таа наша интервенција и реакција се организира. Државата ги повлече таа тампон зона меѓу Македонија и Србија, ги смести во транзитниот центар во Табановце. Наши психолози одат таму на терен. Сликите кои не смееме да ги објавиме, а се навистина впечатливи, бидејќи јас неколку пати бев таму присутен, во преградка идат на нашите психолози и ако имаат јазична бариера, тие ги препознаваат добрите намери на нашите психолози кои работилнички, преку уметност, цртање, игра, се обидуваат посттравматските последици да ги намалат. Таму сретнавме и една волонтерка која го знаеше нивниот јазик. Незиниот еден од родителите беше сириец, оженец за македонка, која ни помагаше исто така во преводот. И мислам дека веќе бројот на почетокот, кога бевме од 1150, е намален сега на 550. Токму денеска на промоција на оваа публикација, колку е значајно децата да бидат информирани за судбината на тие деца кои транзитираат и како професорите треба да ја доближат таа проблематика на децата, исто така бевме импресионирани од нивната работилница која вчера се одржа, како детските правобранители во гимназијата говореа за тоа. И мислам дека на тој начин создаваме, убаво кажа психологот на гимназијата, дека секој од нас може да се најде во таква ситуација. Такви ситуации се случувале во Македонија, да не ги повторам, босанската криза, косовската криза, внатрешниот конфликт сега со сириските бегалци. Тенко беше, ама го положивме испитот. Беше убаво, навистина беше задоволство да се присуствува денеска на таа средба, на таа промоција. Јас лично ја следев и навистина беше, имаше што да се слушне. Змјана, зве молам, кога говориме за соработкава со Дебар, со гимназијата, и со градинката и така натаму. Ова публикација денеска, што ја гледав јас, малку ја прочитав и така натаму, значи има за цел, де факто, како треба со децава да се објасни на децава кризата со бегалците, односот на нашите деца кон тие деца и така натаму. Да се доближи, прво, да се создаде поголема сочувство, емпатија на нивните другарчиња, дека имаат исти потреби, дека тажат за домот од каде што биле прогонети или морале да бегаат, дека никој не посакува да му се случи војна и да го напушти домот под притисок, да имаат поголемо разбирање за нивните потреби и да најдат евентуално начин како да помогнат. Еве, јас дознав дека Могорчани направиле хуманитарна акција, каде што собрале 1000 евра, и два камиони хуманитарна помош и ги однеле во Табановци. И тоа е еден одличен гест, не само на добра волја, туку и на конкретна активност и е достојна за почит. Навистина, секој од нас, ако даде мал придонес,
тоа е голем за нив. Доволно, јас ќе ви кажам, доволно е едно поголемо разбирање, прифаќање на тоа што им се случува и на тој начин можеме многу да им помогнеме. Е, кога говориме за публикацијава, прирачникот, промоцијата ќе се одржи во други градови? Да, планираме во Велес. Планираме во Велес, затоа што Велес беше исто така многу клучен, посебно пругите кога поминуваа бегалците. Јас им предложив на моите колеги, пат добија во нашето прифатилиште се родија три бебиња, Александар, Марија и Никола, и тие беа до 2006 година кај нас. Им рековме дека ќе бидете се во Шуторизар, има околу 500 во Куман. Детска амбасада во свет.